робството на духот. Пред да појдам на пелата, на ружа и однесов кебе. Живее со години со својот син на улица. Кога политичарите не се скрбат за болните и сиромашните, излегуваат од Исусовиот закон на љубовта. И тогаш, како духовно слепи водачи, земјава Македонија ја водат во јама. Кога слеп води слеп, обата ќе паднете во јама, пишано е во Словото Исусово, во кое слава ти, Татко наш небесен, си не запишали нас македонците. Таму се зборува за духовно слепи водачи. Ах, Македонијо, Исусова невестице, докаде те дотераа твоите слепи водачи без Исуса Христа. Кога државата, заедницата нема сомилост за сиромашните и болните, самата станува тоа болна и сиромашна. Ех, Македонијо, Исусова убавице, а каде се твоите духовни водачи? Зарем и тие се слепи и не умеат, или не сакаат, или немаат сила да ти кажат како и да те поведат? Или се занимаваат со обреди и како што вели Исус во Словото на животот: мојот молитвен дом го направивте разбойничка пештера. Што ви се случува, армакедонци мои? Плач и крцкање со заби. Ве распнуваат и поништуваат среброљупците на Кукурајково лето. Гнасниот пустошник седнал на престолот. Ве лаже и краде катаден, ве обезличува потпишувајќи договори со сатаната. Потпишува сатански договори со двете сатански друштва. Му се поклонува на ликот на зверот и ве носи во натосано европејство, вавилонство, поништува и понижува се што е свето и го подсетува на Исуса, како на пример вашето име Македонци, Македонија, македонски, пишано и дарувано од семокниот Татко небесен во Словото на животот. Пишано е во Словото Исусово: по зборовите ќе бидете оправдани и осудени. И тоа што го зборувавте, тоа ќе ви го дадам. Помните дека израелците кои мрмореа, се жалеа, сите изгинаа во пустината, откако беа изведени од египетското робство. А само со неколку чекори, по неколку километри или денови, можеа да влезат во ветената земја, во Армакедонија, како сега вие кои сте во пустината, упреку ветената ви земја, Армакедонија, упреку Царството Божио на небесата. А тие повторуваат и се уште повторуваат како расипан грамофон НАТО и ЕУ, НАТО и ЕУ, како папагали, сите. И ете, тоа ви се случува. Содома и Гомора, обезличување, забрана за именување, забрана за јазик, кражба на историја, бришење и сатански договори, телесно блудство во кое станувате слуги нападнати од сатана за навек. Се додека не кажете: те сакам, Господи Исусе Христе, благословен е оној кој доаѓа во името Господово, Исусово. Се додека не повикате со сето свое срце, со сета своја душа, со сиот свој разум, со сета своја сила: Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. Исусе, дојди во Македонија и помогни ни.
Слава ти, Господи Исусе Христе. Прашањето е, можете ли да ја победите самите сатанската сила, невидлива за вас, или ви е потребна силата Исусова? Или ви е нужен Исус Христос во вашите срца? Или ви е нужен Исус во срцата? Исус во срцата, армакедонци мои. Божиот закон без Исуса Христа е се што си им го правил на другите, ќе ти се прави тебе. Со каква мерка мериш, со таква ќе бидеш измерен. Со каков суд си судел, со таков ќе бидеш суден. Отплата на гревот, живењето без љубов, без Исус, е четворна и повеќе. Не можеш да побегнеш од тој закон, македонски политичару, предавнику, продавачу на сопствениот народ. Тоа се однесува и на тебе, и на твојата душа, на твоето семејство и на Исус Христовата Македонија. Ах, колку си не возлюбил, Татко Небесен, и си не запишал во твоето живо слово кое вели: небото и земјата ќе минат, но зборовите мои нема да минат. А во зборовите твои се и македонците, како благослов Исусов. А вие од другата сатанска телесна страна што мислевте дека Исусовиот запис Македонија, македонците, ќе го избришете. Исус да ве укори сите. Мир вам. Искористете го времето за милост, додека уште имате време да се покаете. Од судот Христов не можете да побегнете. Ќе отплаќате вие и вашите деца и децата на нивните деца, без Исусовата крв врз вас, без Он да плати за вас. Вие плаќате со собствената. Самите ќе плаќате за вашиот грев. Крадење, лажење, продавање, блудство, нељубов. А ти, македонски водачу, што лажеш, крадеш и го продаваш, го бришеш македонскиот народ. Може би ќе побегнеш од македонските судови, но од Исусовиот суд, од Божиот суд, нема каде да се скриеш. Што си правел, тоа ќе ти се прави и тебе и на твоите околу тебе. Ќе плаќаат твоите деца и нивните деца за сето зло и понижување кое си го сторил врз македонците. Немаше благослов од нив да ги продаваш и понижуваш. А вие, македонци мои, треба да се покаете за злосторствата на Антиох Епифан врз евреите. Токму тоа ви се случува. Што сте правеле, сега вам ви се прави, и Исус долго трпеливо и многу милостиво ве чека да се покаете со Таткото Небесен. Слава ти, Господи Исусе Христе, за секогаш. Исус. Еве ги делата на Антиох Епифан, македонски наследник на Александар, големиот третиот македонец, од кого го славите и денес. А Исуса како да заборавате да го повикате, за да ви помогне. Еве што им правил на евреите Антиох Епифан, еден од Александровите наследници. Им забранувал да се нарекуваат евреи. Им го забранил јазикот. Им ги плячкосувал и ништел храмовите. Ги терал да се поклонуваат на идоли, како например вие на НАТО и ЕУ. Сите свети ракописи им ги забранил и пленил. Силувал, убивал жени и деца. И има уште, но тоа се главните. Ете тоа ви се случува и денес како отплата на проклетството кое не е покаяно. А вашите верски водачи се исто така телесни, не разбираат ништо, освен сребролюбието и власта. Зарем не го знаат и разбираат тоа, да ви го објаснат дека без покајување нема исцелување и приближување кон Исуса. Тоа се однесува и на тебе и на твојата Македонија, синко човечки. Зошто
не ви го кажуваат тоа македонските духовни водачи, или не го знаат, или немаат сила, или служат некому другому, а не на Отецот Исуса Христа? Му служат ли на духот на овој свет, на кнезот на овој свет, паднатиот Сатанас? И ете сме на пелата на македонскиот полуостров, кога сатанските сили го променија во балкански на 27. март 1903 во земново време. И денес истите тие незнабожци, сатански синови, постмакедонски идентитети нам ни бранат да бидеме македонци. Наместо да се покајат, да бидат исцелени во умот, срцата, душите и да нема граници во човечкото срце на македонскиот полуостров, да живееме како браќа и пријатели. Нам името ни го дал Таткото Небесен Исус и не пишале во живото слово, Светото писмо како Македонија, македонци македонски, и никој не може да не избрише, освен ако самите не се откажеме од Исусовото македонско име за 30 сребреници, евреници на вашиот Јуда, кој денес владее ве води во јамата. Негирајќи го Словото Исусово, вашите незнабожечки соседи, тие своите племиња, ги водат во проклетство кое ќе треба да го отплаќаат нивните деца. Болгарци аспарухови, маџири протерани од Азија, арнаути дојдени за плячка, словени именувани по римските славини и сите други поддржувачи на сатаната, надвор во името Исусово. Бегајте од Македонија, која е земја. Слава ти, Господе Исусе Христе, слава ти, Христосе, слава ти, Исусе, дарувана, именувана и пишана од Исуса Христа во словото на животот. Македонија. Додека постои еден праведник, Господе Исусе Христе, ке им простиш ли на македонците? Ја предавам Македонија во Твое владение од сега па довека, до Божиот царство небесно. Дојди во Македонија и помогни ни, Господе Исусе Христе, силата Исусова со нас, љубовта Исусова со нас, мирот Исусов во нас, за секогаш Исус. Во името на Господ Исус Христос го кршам секој завет на злото кој е фрлен врз Македонија и македонците. Во името на Господ Исус Христос ја раскинувам македонската клетва за самоуништување. Во името на Господ Исус Христос велам, бегај од Македонија, Сатано, и не враќај се повеќе. И давам одврзани раце на ангелската војска, ангели помагачи на овој век, да помагаат и да служат во армакедонската битка од сега па довека. Татко мој, се покајувам за мојот и Твојот народ, за македонците, за злото од Антиох Епифан, кој го вршел врз израелците, како и за сите грехови на нашите предци со кои излегле од законот на љубовта. Те молам да им простиш, оти не знаеле што прават. Прости им, оти погрешиле пред Тебе и пред небото. Ние денес се собравме на протест за нашите браќа по затворите и да сопре тоа сатанско разградување на Македонија и македонците. И го повикувам Твоето име, Татко мој, во името Исусово повикувам да дојдеш и да ни помогнеш во Македонија. Мил Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Покрај физичкото, да ни помогнеш да излеземе од духовното робство и темнината. Сотрудник Твој, мил Исусе, коленичам пред Тебе, срцем и душом и духоју Твоју, глаголав, молитву. Господе Исусе Христе,
Dojdi vo Makedonija i pomogni ni. Pomogni ni da se razbudi ovoj makedonski narod i vistinski da povika kom tebe, da primi sila od ozgora, da ti se pokloni vo duh i vistina, za da može da se sprotistavi na zloto na satanata, koja ja iznasiluva Makedonija, da se sprotistavi so tvrda vera Isusova. Makedonci moji, što vi se slučuva? Što živejete? Koji ve vodi? Kade ve vodi? Po široki otpad što vodi kon satanata i smrta. Drogata, Sodoma i Gomora, bludstvo od sekakov vid, srebroljubije, kradenje i opet kradenje. Političari, lopovi i prodavači na Makedonije i Makedoncite, patološki lažgovci, a tatko nalagata je satanata, i tije se negovi deca, nego go slušati mu pripajat. Bog tatko to ni dava pravo na izbor, dolgo trpeljivo ne čeka da se pokajeme. Makedonci moji, a vije ne morate da se otkažete od sebe si, od sopstveni od narod i ime, od makedonski od jazik, od vašata kultura i tradicija daruvani od Isusa. Ne morate da se otkažete od sopstvenite brakjavo pirinsko-egijsko. Така излегувате од царскиот закон на љубовта. Љуби го ближниот како себе си. Отецот ви дава право. Слава ти, Господи Исусе Христе, на избор, а сатаната ве изнасилува. Сатаната сака да се откажете од Македонец и Македонија, имиња дадени и запишани во словото на животот, кои не се бришат, освен ако самите не се откажеме од себе си. Се најде некаков син човечки, алчен за пари и ве продава, и покрај вашето спротиставување, сатански слуга, гревот останува на него и неговите подражаватели и поколенија. Бидете сигурни дека ќе плаќат четворно, око за око, зап за зап. Од судот Божји никој не избегал, за разлика од лажните платени, блудни земни суди и судови овде во Македонија, на земјава долина на сенка смртта, сенка смртна, во која сега се наоѓате. И внимавајте што зборувате, што повторувајте, не заборавајте дека во зборовите има живот и смрт, и тоа што го зборувавте, ни вели Исус, тоа ќе ви го дадам. И сиот израелски народ кој мрмореше, изгина во пустината, иако само малку да се потрудеше, да исчекореше во вера, ќе влезеа во ветената им земја. Истото ви се случува и вам, македонци мои. Вам секако ви е јасно, ако не сте заспани и мртви во духот, дека овој свет кинисува кон крајот. Љубовта излади, луѓето се мразат, станува народ против народ, царство против царство, секој против секого, омразата се размножува, а вашите слепи водачи како расипан грамофон, како лапната снимена лента, како сатанска мантра и молитва темноина, повторуваат НАТО и ЕУ, НАТО и ЕУ, НАТО и ЕУ, и ете ви ги тие сатански заедници и друштва при вас. Самите ги повикавте. Тие хулат на Бог Отецот, Создателот, со Содома и Гомора, блудство од секаков вид, сексуални перверзии, промена на пол, дрога, извитопереност и бришење на вашето Божјо Исусово име како Македонија, македонци, македонски. Ете, затоа ви се случуваат армакедонските битки во вас, низ вас, кај вас, армакедонци мои, затоа е тоа бришење на Македонија и македонците, оти се Исусово именување. Така паднатиот и неговите среброљубиви блудни слуги мислат дека ќе го поразат семокниот Бог, Исуса Христа. А јас велам, вистина ви велам,
Бегај од Македонија, Сатано, во името Исусово и не враќај се повеќе. Господе Исусе Христе, дојди во Македонија и помогни ни. За секогаш, Исус. Во името на Господ Исус Христос се покајувам за гревовите на сите наши предци и Антиох Епифан, за злото што го правел врз евреите. Прости ни, татко, не знаевме што правевме. Прости ни пред Тебе и пред небото. Господе Исусе Христе, со сето свое срце, со сета своја душа, со сиот свој разум, сета своја сила и волја те повикувам да дојдеш во Македонија и да ни помогнеш. Ја предавам Македонија, ја враќам Македонија во Твоја собственост и владение. Те љубам, Господе Исусе Христе. Во името на Господ Исус Христос го кршам секој завет на злото фрлен врз Македонија и македонците. Во името на Господ Исус Христос ја раскинувам македонската клетва за самоуништување. Во името на Господ Исус Христос велам, бегај од Македонија, Сатано, и не враќај се повеќе. И велам да за Исус во Македонија и не за сатаната и смртта. Се што е од Исуса Христа да остане во Македонија. Се што не е од Тебе, Господе Исусе Христе, да си замине. Ние Тебе ти припаѓаме, на Тебе се надеваме, за Тебе живееме, во Тебе веруваме. Те молиме да направиш огнен штит околу Македонија за Твоја слава. Непријателот што доаѓа по еден пат кон нас, по 10 патишта да бега од нас. Ако непријателот надојде како река, Ти ќе го изгониш. Те љубиме, Исусе Христе, Боже наш. Ја предаваме Македонија, ја враќаме Македонија во Твоја собственост. Таа е Твоја земја. Ти си ја избрал да биде сад за почесна употреба. Си ја именувал и запишал во словото на животот, кое никој не може да го избрише. Пишано е, Дела 15:14. Ке изберам народ кој ќе го прослави моето име. И потоа во Дела 16:9 апостол Павле го сонува македонецот, кој повикува и се уште повикува. Дојди во Македонија и помогни ни, мил Исусе. Те љубиме, Господе Исусе Христе, со Твојата љубов победуваме и можеме да истрпиме се. Љубовта се истрпува, не го помни злото, на се надева, никогаш не престанува. Во името на Господ Исус Христос со двоостар меч и мечот на Духот ги раскинувам сите пранги што сатаната ги фрлило врз нас и врз Македонија и македонците. Го обесилувам сатаната, го газам како змија и скорпија со силата Исусова, и лав и змеј убивам, и го проколнувам секое семе на зло фрлено врз Македонија да се исуши и искорне за навек во името на Господ Исус Христос. Крвта Исусова ја свето положувам врз цела Македонија и македонскиот полуостров. Се молам да ги отвориш срцата на нашите соседи, Грци, Бугари, Албанци, Срби, натосани европејци да се покајат и да не ги мразат и негираат македонците како народ на Исуса Христа. Се молам за македонските политичари и духовни водачи вистински да се покајат, да ги отворат срцата и да те повикаат да се населиш во нив, за да поживееме тих и мирен живот во Твојот мир и во Твојата љубов. Мил Исусе. Давам одврзани раце на ангелската војска и ангелите помагатели на овој век да служат во армакедонските битки и искушенија. Силата Исусова со нас. Мирот Исусов во нас. Љубовта Исусова во срцата наши. Пишано е, со срцата да разберат, та да се покајат, та да ги исцелам, ни вели Исус.
Македониjo, солзо Исусова, колку си не возлюбил Татко наш небесен, си не создал по Божиот образ и ни даваш слободна волја да ја учиме Исусовата љубов. Си ни дал име Македонија и македонци, си не запишал во слово кое не се брише и многу милостиво и долготрпеливо не чекаш да пораснеме, да се усовршиме во љубовта. Мојот татко е семокниот Бог. Верувам во Исус Христос за мој Господ и Спасител. Он ми дава сила да пораснам и победам со љубовта. Македонија е една голема љубов, а ти, Армакедонецу, на која страна од Армакедонската битка војуваш? Армакедонските слави за фатија, за секогаш Исус, за секогаш љубов, за секогаш Исус Христова Македонија. Господе Исусе Христе, дојди во Македонија и помогни ни. Пишано е, кој ќе го повика моето име, ќе биде спасен. Исус Христос. А ти, кого ќе го повикаш и кого го повикуваш? Армакедонецу. Напред, Армакедонци мои, упреку Царството Божјо. Го барам Царството Божјо и се друго ми се придодава во Исусовата љубов. Слава ти, Господи Исусе Христе, те љубам, Исусе. Ти благодарам, Татко Небесен, што беше и денеска со нас и никогаш не оставаш, што беше и денеска со нас во оваа молитва, и нека се исполни Твојата волја во мојот и во животот на Твојата Македонија. Амин, до Божјо Царство Небесно. Амин.